достапност на лековите, мислам, континуирана пристапност на лековите за нашите пациенти во нашата држава. И пресретни сме што ние како влада успеавме за само 50 дена да обезбедиме да се прошири позитивната листа со 9 нови генерични лекови, односно 87 нови лекови во различни пакувања и од различни производители. Ние ќе продолжиме со оваа заложба да позитивната листа ја прошируваме уште повеќе во нашата држава. Значи, рековме дека наскоро се надевам за следните неколку месеци да ја прошириме со уште неколку лекови и ова да биде континуиран процес, се со цел нашите пациенти, нашите граѓани да бидат третирани како што треба со најмодерните лекови кои што се произведуваат во светот. Го отвораме патот за една многу силна амбиција, важна за сите во Северна Македонија. Пристапот до безбедни, делотворни, корисни и иновативни лекови. Потребна е и процес кој што ќе биде пристапен, достапен, да овозможи на владата да одговори на потребите на населението сега и во иднина. Како земја, како канцеларија на СЗО од оваа земја, со колегите од регионот, напорно ќе работиме да дадеме потребната поддршка и да го канализираме знаењето од другите делови од Европа, но и глобално од светот, за да ве поддржиме да носите избори засновани на докази во овој процес,